тежок и долг ќе биде патот на Македонија до вакцината за COVID-19. Земјава нема да стартува со имунизација на населението како земјите членки од Европската Унија на 27 декември. За почеток, вакцината ќе ја чекаме од соседните земји. Покрај Грција и Бугарија изрази волја да и подаде рака на нашата земја во обезбедување на COVID-вакцината. Ама бугарската помош е условена. Ако Бугарија има вишок вакцини, тогаш ќе ги даде на Македонија. Кога ќе можеме и по склучувањето на меѓународните договори, ќе вложиме сили за соработка и координација во борбата со COVID-19, вклучувајќи испитување на можностите за обезбедување на вакцини против COVID-19 за граѓаните на Македонија. Спротивно од официјална Софија, министерот Филипчев верува дека во најскоро време Македонија ќе ја добие донацијата на вакцини од источниот сосед. Но конкретни информации, кога ќе пристигнат и колку вакцини ќе добиеме, нема. Инаку денешната пресконференција на министерот, иако беше најавена дека ќе се одржи пред Министерството за здравство на отворена, сепак пресот се одржа во затворена просторија, спротивно на протоколите на самото министерство. Според нивните сознанија, со тоа што и тие не беа нормално сигурни, зашто апсолутно ги разбирам, такви се, таков е притисокот од сите земји во светот во месец јануари. Согласно нивните сегашни сознанија. Додека Македонија ги чека донациите и од Бугарија, Грција и Полска, како и вакцините преку COVAX механизмот. Првите 4800 вакцини на Pfizer денеска пристигнаа во Белград. Имунизацијата во Србија почнува наредната недела, а први во редот најверојатно ќе бидат најранливите, односно корисниците на домовите за стари лица.